Драги лото пријатели, добро ви вечер и добро ни дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Сите вие кои што сте вечерва во игра, земете ги своите среќни пенкала за заокружување и лото ливчиња. Подгответе се, играме за седумка вредна над 1 280 000 евра, односно над 78 800 000 денари. Тука ни се и трите прекрасни дами, членови на комисијата, кои што ќе се погрижат за регуларноста вечерва. Добро вечер за вас. Госпоѓа Билјана е повторно во улога на претседател, па дали го имаме она зелено светло, Билјана? Да, и оваа вечер го имаме, Маријана, зеленото светло. Комисијата ги направи сите потребни подготовки оваа вечер да го стартуваме 26-тото коло. Посакуваме многу среќа на сите љубители на игрите на среќа Лото и Џокер. Може да започнеме. Така, можеме да започнеме. Секако подгответе се и вие каде да не следите во овој миг. Пред да ги извлечеме броевите, да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 26-то коло е 6 511 980 денари. Има одиграно 217 066 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 3 255 990 денари и фондот за седумка над 78 800 000 денари. Извлекувањето може да започне во секој миг, топчињата нека паднат токму сега. Лото играчи, ви посакувам многу среќа. Во исчекување сме на првиот вечерашен број, да видиме како ќе започнеме. Ова наше саботно коло го започнуваме со бројот 2. Првиот лото број е бројот 2. Продолжуваме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број, драги мои, е бројот 23. Го извлековме бројот 23. 2 па 23, тоа се досегашните извлечени лото броеви. На ред е третиот број. Потсетувам уште еднаш, играта за седумка вредна над 1 280 000 евра. Третиот број е на ред, а тоа е бројот 5. Го извлековме бројот 5. 2, 23, 5. Продолжуваме понатаму, на ред е четвртиот број. Следниот број е бројот 25. Заокружете го бројот 25. Веќе имаме добивки со четири погодоци над 100 четворки. 300 денари изнесува оваа добивка, тоа добро го знаете. А доколку го извлечеме црвеното топче, тогаш би имале удвојување на сумите на добивки од категоријата со четири, пет и шест погодоци. На ред е следниот број, тоа е бројот 21. Заокружете го бројот 21. Се зголемија добивките со четири погодоци, како што можете да забележите во овој миг, а со пет погодоци имаме сега, за сега, осум добивки. Шестиот извлечен број за вечерашното коло е бројот 33. Го извлековме бројот 33. Што ни носи овој број? Една шестка, многу добивки со пет и со четири погодоци. Уште само еден број до крајот на извлекувањето. Ова е седмиот број за вечерва, тоа е бројот 14. Заокружете го бројот 14 и да видиме што ни носи овој број. Ни донесе уште неколку шестки, што вкупно имаме седум шестки, многу добивки со пет и со четири погодоци, како што гледате, седумка вечерва нема. Ова се среќните броеви: 2, 23, 5, 25, 21, 33 и бројот 14. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 2, 5, 14, 21, 23, 25 и бројот 33. И можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај, а извештајот ни покажува дека со шест погодоци имаме седум добивки со вредност од 96.291 денар. Со пет погодоци имаме 208 добивки со вредност од 2160 денари и со четири погодоци имаме 3364 добивки со вредност од 300 денари. А во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 79.500.000 денари. Честитки од мене, од целиот тим на Државна лотарија, Канал 5 телевизија, до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. На останатите ќе им посакаме повеќе среќа во некое наше следно издание. Пред да продолжиме со втората игра Џокер, ќе ве потсетиме на нашиот среќен добитник на Hyundai Bayon од Instant Los од 7 по 7, а воедно ќе ве потсетиме и на емисијата Седмо небо, која што можете да ја гледате секоја недела во 21 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Наши гости во утрешното издание ќе бидат Александар Митевски и Драган Спасов Дац. Ајде. Драги мои, до мене е среќниот добитник на Hyundai Bayon, на главната премија од Instant Los од 7 по 7. Честитки велам за Александар, кој што е роден во Велес, но веќе 10 години живее во Скопје. Честитам од срце. Ова се клучевите за тебе. Александар, колку време си играч на Instant лотаријата? Па, често. Не кој знае колку, ама често знам да купам грепки и да гребам, нели? Кажи ми сега вака, моментот кога го изгреба среќниот Instant Los со добивка автомобил Hyundai Bayon, кога се случи тоа и каква беше твојата реакција? Возбудлива, едноставно полудев, како да кажам. Да. Океј, супер. Со кого ја сподели среќата? Фамилијарно. Каде го гребаше лозот, на продажното место или дома? Не, во мојот стан, дома. Аха. Фамилијарно. И кому се јави најпрво? Па, другари, екипа. Прославивме. Што ти кажа тие? Со среќа, со здравје си ја возиш, поседовме се, подруживме, почастивме малце и тоа е тоа. Добро, што ќе им порачаш на сите оние играчи на Instant лотаријата? Кога тогаш ќе дојде среќата, ако се упорни, ќе дојде среќата кај секој. Треба да играат, треба да веруваат, нормално. Нормално, да. А ти благодарам и ти посакувам среќа во понатамошното играње. Ќе играш и понатака? Се надевам, да. Честитки уште еднаш. Пријатно. Чекај, 136. Зошто 136? Затоа што тој број најчесто го употребувам за било што. 136. Утре вечер, во 21 часот на Канал 5 телевизија, ве очекува новото издание од шоуто Седмо небо на Државна лотарија. Наши гости се Александар Митевски и Драган Спасов Дац. Гледајте не. Седмо небо. Така е, баш се расположивме овде во студиото. Не го пропуштајте утрешното издание на Седмо небо на Државна лотарија. Се разбира, 21 часот, Канал 5 телевизија. Но не заборавајте и да влезете во светот на игрите на среќа. Значи, можете да го пронајдете својот среќен Instant Los во најблиското продажно место со кое што соработува Државна лотарија, да си ги уплатите своите седум среќни броеви за следното издание на Лото 7, или пак да се регистрирате на megawin.mk и да влезете во светот на онлайн игрите на среќа. Е, сега стигнавме до нашата втора игра Џокер. Одиме со џингл. Се е подготвено за Џокерот. Најпрво да се информираме за уплатата и фондот на добивки. А вкупната уплата за вечерашното 26-то коло е 741.480 денари. Фондот на добивки е 370.740 денари, а вечерва премијата на Џокерот изнесува над 2.360.000 денари. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Џокер играчи, ви посакувам многу среќа. Извлекувањето заврши, првиот џокер број е бројот 1. Вториот број на џокерот е бројот 3. Третиот број е бројот 6. Четвртиот број е бројот 6. Претпоследни, запишете 0. И како за крај запишете го бројот 7. 136607. 136607. Ова е вечерашната џокер комбинација. Можеме да го погледнеме и неофицијалниот извештај од ова наше џокер извлекување и да го привршуваме вечерашното лото издание. Како што можете да видите, со четири погодоци имаме пет добивки со вредност од 9871 денар. Со три погодоци имаме 43 добивки со вредност од 1148 денари. Со два погодока имаме 454 добивки со вредност од 109 денари и со еден погодок имаме 4132 добивки со вредност од 30 денари. Веќе во следното коло нашата џокер премија ќе изнесува над 2 410 000 денари. Честитки уште еднаш за сите оние кои што се најдоа на нашата среќна лото и џокер листа. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Се гледаме идниот пат во исто време. Чао!